Да, мислам дека книгата е поактуелна од кога и да е. Самата оваа книга може да ни помогне да го препознаеме повторното раѓање на форми на тоталитаризмот на меѓународно ниво, на глобално ниво, поаѓајќи од некои наши комши, како Турција или Унгарија, ајде, индиректни комши, до браќа Словени, како Путинова Русија. Тука можеме и самите себе да се сместиме, можеме да сместиме и Србија, но можеме да сместиме и голем дел од западните општества кои што претендираат дека се демократски. А зошто, а на кој начин можеме да препознаеме дека само претендираат или користат маска на демократија, а всушност внатре се одвива една форма на тоталитаризам? И тоа, навистина во демократија кои што ги сметаме за напредни, се уште се сигурно понапредни од нашата, во препознавањето на тие механизми ни помага токму книгата на Хана Аренд, затоа што ни објаснува како тоталитаризмот ги користи механизмите на демократија за да се инсталира себе си како тоталитаризам. Дека успева да изгради реторика на ултимативната демократија, каде што вие не го ни ловите поместувањето, лизгањето на дискурсот. И веќе не ни препознавате дека е друга реторика. Освен, како што таа вика, ретки луѓе кои што стануваат во комуникација со реалноста или стварноста. Еден од централните делови кај Хана Аренд е дистинкцијата меѓу оние луѓе кои што одбираат да живеат во илузијата што ја креира тоталитаризмот и илузијата, наративот на тоталитаризмот и создавањето лажен универзум кој што функционира сам за себе како самодоволен, затворен во себе си универзум е всушност главната алатка на сите форми на тоталитаризмот и тоа е тоа што го обединува, што ги прави слични или истоветни и болшевизмот и нацизмот, според неа. Значи, буквално објаснува дека главниот механизам, она, како се вика, полога, македонски, лост, спрега, на секој воспоставување на тоталитаризам е точно потиснувањето и укинувањето на стварноста, на реалноста. Ние многу често себе си се фаќаме како викам, добро, како е можно ова лудило, како е можно ова лудило да иде до бескрај. Можно е затоа што е методолошки совршено изведено. Тоа така функционира тоталитаризмите со бесконечна експанзија на лудилото и што полудо, тоа постабилно. Тој механизам го објаснува Хана Аренд во книгата.